В недела, токму на празникот Петровден, кочанските планинари, членови на Планинарското спортско друштво Осогово, го организираат осмиот по ред традиционален Петровденски планинарски марш. Почетокот на патеката е од паркингот кај одморлиштето на Министерството за внатрешни работи. Потоа се искачува до Царев врв, каде е предвиден заеднички ручек и дружење, а на крајот завршува на истото место од каде што се тргнува. Најниската точка, односно стартот, е на 1580, а највисоката на 2085 метри надморска височина. Вкупната должина на патеката во еден правец е 16 километри и вообичаено се поминува за 8 часа во двата правци. Таа главно се протега по планинското било над шумската граница, при што се поминува и покрај објектот на Траканската мандра на 1550 метри надморска височина. Подрачјето низ кое поминува патеката е исклучително богато со печурки, шумски плодови и лековити растенија. На Царев врв се наоѓаат и две напуштени воени згради, а од врвот се отвора видик кон планините Рила и Пирин во Бугарија, кон врвот Руен и сите повисоки врвови во Република Македонија. Маршот кон Царев врв ќе започне в недела во 7 часот од претходно споменатото стартно место. За сите учесници е обезбеден традиционален планинарски ручек, поради што треба да се понесе и прибор за јадење. Клубот има обезбедено превоз до Пониква, а тргнувањето од градскиот плоштад во Кочани е во 5 часот и 45 минути. Заради подобра организација, препорачливо е заинтересираните за маршот да го пријават своето учество. Доколку има заинтересирани за пристигнување в сабота и сместување во некој од постојните сместувачки капацитети, можат да се добијат подетални информации од одговорните во Планинарското спортско друштво Осогово.